Слушај, синко, да не се расправаме веќе. Голем си. Време ти е да се жениш. Треба да почнеш сам да си го вадиш лебот, да работиш нешто во дуќанот. Оти, што знаеш што може да биде? Што може да се случи со мене? Кој ќе ве рани утре? Ама, бре, татко, па ти многу добро знаеш, 100 пати сум ти рекол досега. Многу сакам како прво и прво сколија да завршам. Книга сакам да читам. А колку за твојата работа, што се вели, можам и уште утре да ја научам. Кога има човек мака, сѐ може да научи. Кажи му, море мајко. Така е. Е, така е. Така е, така е. Ве слушам оттаму, си реков да не се мешам, оти машка работа е ова, ама не можам да издржам, оти мене ова веќе на инат терање ми личи. Да, бе, на инат е. На инат е, ама од твоја страна. А, што моја страна? Бараше детето да учи, да пее книга. Е, не, поп ќе го правам. Ај, не го пушти. И бараше да му платиш да го научат да свири, мера. А, тамбурџија. И кеманеџија ќе го правам. Нека знае, оти да не, и тоа не го пушти. Е, па голем је, си мисли со своја глава. Не може сѐ ти што ќе кажеш, тоа да биде. Е, па додека јас давам пари, ќе биди тоа што јас ќе кажам. Добро, чунки јас сум тука газда и чорбаџија во куќава моја. Тоа е така. Затоа, синко, утре сабајле рано, рано да станиш, да се подготвиш, дојдеш на панаѓур. Ќе ти дам многу пари. Ќе треба стока да изнакупиш за дуќанот и да донесиш. Ќе треба да почнеш да го работиш тоа што треба да го работиш. Ама ти реков, бре, татко, дека прво и прво сакам некоја сколија да завршам. Доста, синко! Реков, мојот збор не сакам да го правиш два. Точка! Добро, синко. Вистина, па, не преречувај му, па, татко е, мораш да го слушаш. Ај, ај, ќе ти приготвам и утре сабајле рано на пат, да знаеш. Ај, ајде, Сузане, мајко. Чекај, чекај, чекај си. Што е сега? Како што е сега? Да ти кажам, да отвориш очи. Секаков свет има. Ќе те прелаже некој, ќе ти дадат нешто скинато, нешто скапано, да не ги дадеш парите, бадила. Секаков свет има, синко, ќе те прелаже, татко ти ќе се налути и појќе нема да добиеш ни грош на панаѓур да отидеш. Ама немој да мучиш, мајко, па за толку знам. Знам. Подобро, побргу јас нив ќе ги излажам отколку тие мене. Ајде, ајде, со здравје. За тоа те бива. Ајде, ајде, со здравје. Ај, со здравје. Ај. Парите спастри ги убаво. И јас со цел ум му го наполнив џебот со пари, го пуштив. Тој трговија ќе ми праел. Од кога заврши панаѓурот, уште го нема да си дојде. Уште еднушка толкува време помина. А тој седи ли седи. Кој знае што направил со парите? Може ги загубил, ги испил, ги дал некому, му ги украле. Од кај да знам? Макере, доста. Дење, ноќе, се тоа да се зборува, се тоа да се зборува. Престани еднаш, ги испил, ги потрошил, ги загубил. Не е така. Еве, нека биде и по твоето, нека не ги дал за трговија, нека ги дал за нешто друго, ама како и да е ги дал, што и да направил, јас си знам. Ама за сигурно си знам дека за умна работа ги потрошил. Ај, доста, бори. Аха, оти си го знам детето. Доста, бе, се ти го браниш, го лигаиш. Не е за бранење. Единец ти е, па на глава ни се качи. Само ти го лигаиш. Јас. Оти тој а, а ти на. Кој знае што направил со парите? Кој знае кај ги изгубил? Е, и јас што ум имам. Од него ќе правам трговец. Еј, пак тоа да се збори, дење ноќе бивало за тоа. Ајде. Бре, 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 бре. Кој е? Добар ден, татко! Еве го. Добар ден, мајко! Еве го, убав син на мајка си. Дојде, добре да си. Оти толкава време да не се јавиш, само тебе те мислиме, само за тебе зборуваме. Да, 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 ние за волкот, а магарето на врата. Немој така, татко. Чекај, бе, чекај, шо направи? Кај ти е стоката? Купи стока. Шо направи? Татко, нити купив, нити пазарив. Не ни бев на панаѓур. Како бе? Ами што стори со парите што ти ги дадов трговија да правиш? Му ги дадов на еден учител да ме научи книга да пеам. И книга си купив. Е. Леле, Боже, Боже, што ме казни со овој? Здраво живо, пријателе. А, здраво, пријателе. Чекај да те опитам нешто. Арно се сретнавме, бе. Да не знаеш некој човек што може да ми помага во дуќанот, бе? Чунки папсав, бе? По стока јас, на дуќан јас, ха? Абе, оти вака, пријателе, право да ти кажам, син ти е голем веќе, маж станал. Оти не го земеш него, тој да го држи дуќанот. Абе, пријателе, нели знаеш, бе? Го пратив трговија да чини. И што направи? Се врати. И без стока и без пари. Вели, научил книга да пее и таму парите ги дал. Јако де чувме дека научил книга да пее, оти не бидува ништо од тоа. Абе, сега, за сега ништо не бидува. Трговија важно не направи. Сетне пак го пратив. Трговија пак да чини. Си дојде. Знаеш кога дојде? Кога дојде? Сношти дојде. Е, толкува време го чекав. И знаеш со што дојде? Со што? Со тамбура, пријателе. Тамбура? А? Значи ги дал парите на тамбурџијата. Е, така, на тамбурџијата ги дал, тамбура научил да свири. И сега не знам дали да го праќам по трговија, али да не го праќам. А? Ако имаш некој пријател, да ми кажеш, да дојде да работи, да го главам во дуќанот, па јас да си чинам трговија. Абе, не знам, пријателе, што да ти кажам. Сиќај, пријателе, туку ќе премислам сам. Сам. Ај, ајде, се задржавме многу. Ајде. Време е за ручек. Ајде, пријателе, по ручек ќе се видиме и ќе направиме муабети за оваа работа. Ај, со здравје. Поздрави твоите дома. Со здравје, пријателе. Ајде, пријателе. Ајде. Ајде. Ајде, синко. Ајде да ручаме, се поднаучи. Ете, мајко, уште два-три дена и ќе можам, ќе можам да свирам само, а? Ама ајде, остај сега, ајде да ручаме. Си дојде татко ти, го виде, се лути. Не може да те слуша дрн, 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 дрн цел ден. Како може да има мерак да не му се слуша? Па шо човек ќе беше? Шо? Како да има мерак? Како цел ден на дуќан, влечи, мркни, продавај, се на него останало. Од кај да му се роди мерак да те слуша? А и ти, малку од малку да му поможеш нешто ти. Ја книгата си ја гледаш, ја ова, цел ден. Знаеш и сама, мори мајко, не ме бива за трговец. Гледам. Слушај сега, сакам да те помолам нешто. Нагори го татко да ме пушти да изучам уште еден занает. Чекај да ти докажам. Сакам да станам голем човек. Ох. Ако не биди така, ќе си легнам на брашното и цел ден в дуќан ќе висам. Уште еден. Само уште еден. Не ме лажеш, вистина. Ма не те лажам, мори мајко, кај што ќе плукам, не лижам, така да знаеш. Добро. Ќе поможам колку можам, ама од мене не чекај јас пари да му барам. Ти да си ги бараш, а јас вака од страна колку можам, збор два ќе кажам, тоа ќе поможам, друго да не. Добро, ајде, оди ти, ќе дојдам јас. Ајде, ама веднаш да дојдеш, те чека наместено. Ќе дојдам, оди ти, ајде. Не го оставај сам. Ајде. Него ли ќе го чекам сега? И за ручек ли треба да го чекам? Тој со тамбурата таму да ми дрнка. Не ми стои ти над глава. Што стоиш? Гладен сум, ми се јади. Оди, викни го, оти ќе почнам сам да јадам. А, па и ќе си јадам. Ајде, синко, ајде, остај го тоа, чека човеков, срамота е.